Универзитетот Гоце Делчев продолжува со вториот уписен рок на во своите наставни центри и со своите дисперзирани студии. Вториот уписен рок е во завршна фаза и 4 и 5 септември ќе бидат отворени вратите за третиот уписен рок. Она кое што во моментот би сакале да го потенцираме е дека се уште постојат отворени места за поголем дел од студиските програми со исклучок на факултетот за медицински науки, каде што поголем дел од квотите се веќе пополнати. Генерално на другите студиски програми има слободни места, и во наставниот центар во Кавадарци. Станува збор за студиски програми на земјоделскиот факултет, на факултетот за природи и технички науки и на факултетот за информатика. Како универзитет би сакале да потенцираме дека и да споделиме со јавноста една важна информација, а тоа е дека во изминатите 8 до 9 години со отворењето на наставниот центар во Кавадарци, некаде околу близу 1300 граѓани, кандидати од Општина Кавадарци всушност се запишале на некој од факултетите на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. При тоа интересна е бројката дека близу 900 средношколци по завршување на своето средно образование студирале во наставниот центар во Кавадарци. Некаде 240 од нив имат дипломирано и некој од нив се веќе вработени, некој си е во фаза на вработување или во барање на своја работна позиција. Тоа се некои показатели кои што кажуваат дека Кавадарци е сериозен наставен центар, дека во изминатите 8 години станува збор за сериозна средина образовна со огромен образовен потенцијал и универзитетот во ваквата средина гледа сериозни перспективи и отворање на студиски програми, разговор за тековните студии, сето она кое што ќе биде во интерес на заинтересираните кандидати. Она што може да се спомене за студентите кои што се веќе во втора, трета и четврта година, дека првиот академски час ќе биде на 18 септември, наставата започнува третиот понеделник согласно правилникот од месец септември, во фаза се подготовки на сите оние процедури за почеток на наставата, професорите, продеканите и деканите веќе контактираат со своите студенти, така да универзитетот е подготвен за почеток на новата академска година. Во моментот има 1700 пријавени кандидати на Универзитетот Гоце Делчев, согласно третиот уписен рок, очекуваме дека таа бројка ќе стигне до 2000 кандидати. Дали дисперзираните студии во Кавадарци или овој наставен кампус, како вие го ословувате, наставен центар, ќе продолжи во Кавадарци да функционира најнормално како и изминатите години? Значи, постојат одредени недоразбирања, веројатно во јавноста, дојдовме до такви информации дека се шпекулира дека се укинати дисперзираните студии, дека нема веќе продолжување на наставата, дека одредени студенти од втора, трета и четврта година може би се загрижени, значи не станува збор за никакво укинување на овој центар во Кавадарци за дисперзираните студии. Сите дисперзирани студии кои што биа во изминатите години и оваа година се на конкурс на универзитетот и универзитетот започнува со реализација на своите планови и обврски во иднината која што доега. Што ќе се случува понатаму, дали со новиот закон или со следниот конкурс, тоа допрва ќе бидеме информирани од страна на Министерството. Но она што е во моментот важно е дека универзитетот и овој наставен центар е сериозен потенцијал, оправданоста на овој наставен центар во Кавадарци е од важност за универзитетот и од важност да се земе како добар пример. Бројките кои што ги споменав дека скоро 2000 луѓе од овој регион го препознале универзитетот, тоа доволно кажува дека младите луѓе препознаваат и одбрале место за студирање. Од друга страна, точно е тоа дека има одредени дисперзирани студии кои што младите луѓе не ги препознаваат. Доволно има помала бројка на заинтересираност. И тоа самото по себе го наметнува и отвара прашањето за дебати, за дискусии, за анализи како понатаму. Но верувајте дека наставниот центар во Кавадарци, наставниот центар во Струмица, наставниот центар во Прилеп, кој што има студиски програм исто така од факултетот за природни технички науки, кој што суштествено е организиран да биде како наставен центар заради енергетските потенцијали на државата и потребата на индустријата и на стопанството, тоа постои сериозна оправданост. Исто така и Скопје како наставен центар на универзитетот, во овие 4 до 5 наставни центри универзитетот има некаде 500 до 600 луѓе секоја година заинтересирани кандидати, а во изминатите 6 до 7 години станува збор за бројки од повеќе од 3000 луѓе. Колку
Колку студенти ќе примате за оваа 2017-2018 студиска година и колку има досега запишано на дисперзираните студии во Кавадарци? Значи во моментот има околу 50 на пријавени кандидати, тоа е во моментот што го имаме како информација на трите факултети генерално, но заинтересираноста веројатно ќе се зголеми во третиот упис рок и после третиот упис рок точно ќе ги знаеме бројките. Нашите очекувања се дека до 100 студенти би дошле во наставниот центар во Кавадарци. Тоа е бројка која што е се движи овие години, некогаш повеќе, некогаш помалку, ако се земат во предвид и тенденциите на младите луѓе, изборот на нивното студирање, напуштањето на земјата, кое што не е поврзано со студиските програми, со дисперзираните студии, туку генерално со некакви тенденции кои што подолго време влијат во нашето општество, станува збор за број на студенти кои што се доволни за еден наставен центар да може да биде стациониран и да функционира реално во просторот и во она кое што го нудиме како универзитет. Кавадарци е интересен и од еден друг аспект. Овде се избрани студиски програми кои што се и соодветни на дејноста која што постои во регионот. Значи, земјоделскиот факултет има своја студиска програма која што веројатно во перспектива факултетот ќе разговара и со стопанството и со индустријата со цел да може да се подобри, да се подигне квалитетот на тие студиски програми од земјоделскиот факултет, како што е енологијата, како што е овоштарство, лозарство, градинарство. Ако е ова регионот кој што е препознатлив во светот по добро производство на вино, зошто да не биде една од најдобрите студиски програми во Европа или во светот во Кавадарци? Тоа е доволен мотив и причина на државата во идните концепции за дисперзираните студии да го препозна овој регион како врвен регион и добар пример. Истото прашање може да се отвори и за Струмица, и не само за земјоделство, и за информатика, и за некакви студиски програми кои што можат да дадат сериозен импакт во средината. Тоа ќе го наметне прашањето и за мотивацијата на младите луѓе да останат во средината, тоа ќе го наметне прашањето за поголемо спојување на стопанството и на образованието, и на средното, и на високото, поддршка на младите луѓе со повисоки стипендии да го изберат факултетот. Од друга страна, подигање на нивото на квалитет на факултетите во Република Македонија. Сите тие прашања ќе дадат веројатно и подобар концепт и за високо образование, и за задржување на младите луѓе. Зошто да не земат младите луѓе големи стипендии кои ќе студираат на факултети? Значи, тоа се прашања на кои што треба да се разговара, треба да се дебатира, на тие прашања всушност се поврзани со иднината и на државата. Само на тој начин ние ќе ги задржиме луѓето од кои што и треба да ја градат иднината во нашата држава. Тоа се прашања на кои што работат голем дел од западните земји. Значи, ако можат другите западни земји да дават стипендија на граѓани од други држави, сериозно се поставува прашањето зошто не го правиме ние тоа за нашите граѓани. Тоа се теми на образование, на дискусија, кои што потитно мора да се отворат во државата, се со цел да изградиме една реална стратегија во високото образование, со стопанството, со индустријата, со обшеството генерално, кон подигање на квалитетот на живот. Тоа сепак значи дека односно земјоделските науки се најпривлечни за кавадаричките студенти. Па не мора да се каже, има заинтересираност и на студиската програма на индустријска логистика. Веројатно со отворењето на некои потенцијали тука младите луѓе почнуваат да препознаваат, но веројатно и треба повеќе време за да се создадат и навики, веројатно треба и повеќе време за да се подигне културата на квалитет на комуникација помеѓу општеството, стопанството и образованието. Веројатно треба повеќе време, повеќе работа на вмрежување, на споделување на одговорноста. Зошто ако овде е една од најдобрите компании за вино да не се инвестира во средно образование со ослободување на данок на тие компании? Зошто постојат земји кои што организираат средно образование и високо образование по концептот на нивната фабрика? Такви вие имате граѓанин кој што работи во едно средно училиште на Сименс. Тој работи таму и тој училиште на компанија. И државно училиште, заедно во организација со таа фабрика. Значи, ние можеме да земеме такви примери, можеме не можеме да изградиме цело школа, ама можеме да направиме две училници. Две врвни училници кои што по ништо нема да се разликуваат од оние во некои од западните земји, кон кои што стремиме. Тие се прашања кои што ги отвараат прашањата и за квалитетот на живот во текот на студирањето. Тоа е студентскиот стандард. Значи,
Како студентот ќе ги минува тие 4-5 години? Што ќе му се случува по завршување на наставата? Каков му е културниот живот? Каков е неговиот спортски живот? Каков е неговиот, каква е неговата мотивација во текот на летниот период да се вработи, да работи некаде, да заработи, па да се врати назад, да продолжи со студии, да замине на еден семестар во друга земја? Тоа се многу важни прашања. Прашања кои што мора да се решават интегрално со цел да можеме да разговараме за времето и просторот во кој живееме. А каква е соработката со локалниот бизнес сектор и стопанството воопшто во однос на нели испорачување на она практична работа која што е дел од наставната програма и нели можеби најважна за претварање на она теоретско знаење во практика? Универзитетот се обидува да ја гради таа комуникација со стопанството. Меѓутоа, верувајте дека тоа е една од клучните теми кои што во последно време се убедува да се отворат како прашање дека младите луѓе нема доволно пракса, дека е потребна повеќе пракса. Меѓутоа, тоа останува само како тема за разговор. Суштествената тема е како ќе се направи протокол за тоа што е практична работа, што е теориска работа. Кој е одговорен кога е студентот на практична работа? Заработува ли студентот? Кој го плаќа студентот? Може ли таа компанија да добие субвенција од државата ако студентот, ја знаете, студентите додека се на работа и заработуваат, бидејќи работат некаква работа која што е во интерес на стопанството, тоа е веројатно мотивот за да може тој да се вклучи. Од друга страна да може да има и некој бенефит од тоа, па да може да го искористи. Тоа се теми на кои што мора да се вклучиме заедно и како образование, и како стопанство, и како ресорни министерства. Тоа се едни од важните теми кон кои што ние треба да се стремиме. Постои соработка, меѓутоа нивото на кое што треба да стигнеме, мислам дека треба да биде уште подлабоко и да може да се отворат овие теми. Но тие теми не се само поврзани на универзитетот и на стопанството. Тие се поврзани со законски обврски, тие се поврзани со нова филозофија, со нова парадигма за тоа што е образование за 21 век.